Добар ден, кратки најави за денес. Криза за вода во Струга. Граѓаните гневни, директорот на водовод поднесе оставка. Осум одобренија за градење издадени во Охрид во декември минатата година. Нова инвестиција во општа болница Охрид. Енергетската ефикасност станува приоритет на локално ниво. Пораст на бројот на странски туристи во земјава. Следува временската прогноза. Во Охрид денеска имавме променливо облачно време со повремени врнежи од дожд и максимална дневна температура до 10 степени. Утре во Охрид времето ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, ќе дува слаб до умерен северозападен ветер. Утринската температура од 4, а максималната дневна до 10 степен. Температурите во Македонија утре во интервал од 1 до максимални 13 степени. За време на викендот под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса ќе има врнежи од дожд кои повремено наместа ќе бидат пообилни и над 30 литри на метар квадратен. Локално ќе има услови за појава на краткотрајно невреме со пороен дожд, грмежи и силен ветер. Во почетокот на следната седмица ќе има заладување и врнежи кои претежно ќе бидат од снег. Четири дена водата од градскиот водовод во Струга е забранета за користење. Каллива и заматена вода тече од чешмите. Граѓаните се револтирани, а директорот на јавното претпријатие Водовод си поднесе морална оставка. Полицијата и инспекторите од Агенцијата за храна и ветеринарство ги бараат причините за загадувањето. 4 денови во Струга на сила забрана за користење на водата од водоводната мрежа, откако анализите покажаа дека е здравствено небезбедна. Од Центарот за јавно здравје информираа дека водата има 22% заматување и не смее да се користи за пиење ниту за подготовка на храна. Директорот на јавното претпријатие Водовод поднесе морална оставка и побара од надлежните институции да се утврдат причините за загадувањето. Се работи за голема катастрофа, значи еколошка катастрофа, по здравјето на граѓаните, по здравјето на сите деца, школи, градинки. Јас сум во фирмава 42 години, значи не се памтуваат да имало вакво заматнување на водава. Од гледајќи овај аспект, му се заблагодарува на градоначалникот Медичура за укажената доверба и во истиот момент ја давам оставка. Граѓаните велат принудени се да купуваат вода, што представува дополнителен финансиски товар за домаќинствата. Знам дека е некако загадена таа вода, да не знам ништо друго. Да, не е за пиене, многу е валкана. А за капење? Па сега мора да си скапиме. Купечка вода и со вода од подраслајца од поизвориве. Така се снаоѓате во така. први век одите да полнете вода. Мораме. Не е толку тешко, ама не е ни добро да немат вода. Треба да има чиста вода во Струга. Да, многу е тешко. Ние полнеме изворска од извори, од поморовишта, драслајца и така. Купавам флаширани вода. На терен кај Шум, главниот извор за водоснабдување на градот, излегоа екипи на полицијата и инспекцијските служби од Агенцијата за храна и ветеринарство со цел да се утврдат точните причини за загадувањето.
8 одобренија за градење се издадени во Охрид во декември минатата година. Во Струга и Дебрца ниту едно. На ниво на државата, бројот на одобренијата за градење во декември 2025 година е намален за 17% во однос на истиот период од претходната година, соопшти Државниот завод за статистика. Во декември 2025 година во Охрид се издадени 8 одобренија за градење, по 4 на физичко и на правно лице како инвеститори. Според издадените одобренија предвидена е градба на 17 станови со корисна површина од 1511 метри квадратни. Во Вевчани издадено е едно одобрение на физичко лице, а во Струга и Дебрца не е издадено ниту едно одобрение за градење во декември. На ниво на државата во декември лани биле издадени 237 одобренија за градење, што е за 17,4% помалку во однос на истиот месец од претходната година. Од вкупниот број издадени одобренија за градење, 140 се наменети за објекти од високо градба, 42 одобренија за објекти од ниско градба и 55 за објекти за реконструкција. Од вкупно 237 објекти, на 132 како инвеститори се јавуваат физички лица, а на 105 објекти инвеститори се деловни субјекти. Во извештајниот период е предвидена изградба на 411 станови, со вкупна корисна површина од 38.300 метри квадратни. Нова инвестиција во Општа болница Охрид. Биохемиската лабораторија доби нов хематолошки бројач со ЦРП и седиментација, кој овозможува прецизна и брза анализа на диференцијалната крвна слика со показатели на воспалителни процеси во телото. Биохемиската лабораторија при Општа болница Охрид доби нов интегриран апарат за биохемиски и имунолошки анализи. Истиот, кој е прв од ваков вид во нашиот регион, представува современо и ефикасно решение со висока точност, брзина и сигурност во диагностиката. Апаратот овозможува автоматизирано извршување на широк спектар биохемиски и имунолошки тестови на еден систем, со минимална потреба од рачна интервенција. Со напредна технологија, висока репродуктивност на резултатот и брзиот софтвер за управување со податоци, интегрираниот систем ја подобрува работната ефикасност и го намалува времето за анализа. Обезбедува сигурни резултати кои се клучни за точна и навремена медицинска одлука. Новиот хематолошки бројач со ЦРП и седиментација овозможува прецизна и брза анализа на диференцијална крвна слика со показатели на воспалителни процеси во телото. Апаратот обезбедува сигурни резултати, автоматизирана работа и зголемена ефикасност во болничките и лабораториските услови, придонесувајќи за навремена и точна диагноза, велат од јавната здравствена установа Општа болница Охрид. Од болницата додаваат дека ова е само дел од проектите кои што во блиска иднина ќе се реализираат на ова оделение. Енергетската ефикасност станува приоритет и на локално ниво. Општина Охрид веќе реализираше проекти за поставување фотоволтаични системи на јавни објекти, а во подготовка се и нови инвестиции во училиштата, градинките и општинските институции. Општина Охрид континуирано работи на енергетска ефикасност и обнова на институциите кои што се под нејзина ингеренција, преку 3-годишни програми и годишни планови усогласени со законските обврски. Покрај веќе реализираните проекти, изработена е потребна документација за аплицирање за грантови и за подготовка на нови инвестиции. Меѓу позначајните активности е студијата за снабдување со компримиран газ на повеќе јавни објекти, меѓу кои гимназијата, основното училиште Григор Прлечев, градинката, економското училиште и зградата на општината, со цел намалување на трошоците за грејење. Дополнително подготвена е комплетна студија за поставување фотоволтаични системи на сите објекти кои што се под надлежност на општина Охрид. Советникот за енергетика при општина Охрид Здравко Петревски вели дека локалната самоуправа редовно подготвува стратешки документи и веќе има реализирано конкретни проекти. Ние во изминатиот период имавме проект за поставување на фотоволтаични станици и ние добивме донација од преку Министерството за финансии и се поставени 3 фотоволтаични станици,
по 15,2 киловати. Едната е на зградата на општината Охрид, а другите две се на училиштата во Велгошти и во Пештани. Меѓутоа, согласно програмиве кои што ги имаме усвоено во општината, пред се кои што се однесуваат на училиштата, на градинките, во нив имаме предвидено како санација од страна на самите објекти, така и за поставување на фотоволтаични станици до максимална снага од 40 киловати. Инвестициите во енергетска ефикасност носат конкретни финансиски резултати, особено во услови на раст на цената на електрична енергија. Секако би спомнал јас дека и општината има спроведено и промена на јавното и уличното осветление. Заштедите таму се некаде и до 5 пати, значи како и во секој домаќинство, ако вие замените за да имате исто осветление, имате 5 пати помала потрошувачка. Меѓутоа, околу овие проекти, со оглед на зголемувањето на цената на електричната енергија, порано она што се вложуваше, се исплаќаше за 5 до 7 години. Значи, вие сега вложувате и некаде од тој ден кога вложувате, од 5 до 7 години имате помали расходи. 5-та до 7-та година, зависи од колку трошите, што повеќе трошите, то побрзо ви се исплаќат, ќе имате исплаќање на инвестицијата и од тогаш имате заштеда. Придобивките од ваквите проекти не се само финансиски, туку и еколошки. Енергетската ефикасност, според експертите, значи помала потрошувачка на електрична енергија, намалени емисии на јаглерод диоксид и поголема заштита на животната средина. Во време на климатски промени, ваквите инвестиции представуваат долгорочна мерка и за финансиска стабилност и за заштита на природата. Општина Охрид најавува дека ќе продолжи со подготовка на нови програми, аплицирање на грантови со цел постепена енергетска трансформација на сите јавни институции. Бројот на странските туристи лани зголемен за 10,3%. Земји од кои дошле најмногу странски туристи во 2025 година се Турција, Бугарија и Србија. Во текот на месец декември 2025 година Охрид го посетиле вкупно 12.342 гости, од кои 6.290 биле домашни, а 6.052 странски. Најмногу бројни биле србите, 1.668 гости. По нив следуваат гостите од Бугарија, Грција, Германија и Турција. Вкупниот број на туристи во земјава лани бил поголем за 6% во однос на 2024 година. Кај странските туристи се бележи зголемување од 10,3%, а кај домашните има намалување од 2,2%, соопшти Државниот завод за статистика. Земји од кои дошле најмногу странски туристи во декември минатата година се Турција, Бугарија, Србија и Грција. Бројот на ноќевања бележи раст од 0,8%. Кај домашните туристи има намалување за 4,1%, а кај странските пораст од 6,4%. Во декември 2025 година од вкупниот број туристи, 36,7 биле домашни, а 63,3% се странски туристи. Бројот на ноќевања во декември минатата година изнесува 112.000, од кои 42% се остварени од домашни туристи, а 57,6% од странци. Во периодот јануари-декември 2025 година, во однос на истиот период од претходната година, вкупниот број на туристи е зголемен за 6%, односно кај домашните туристи има намалување, а кај странските зголемување. Националната установа Охридско лето е добитник на престижната меѓународна награда Да за уметноста на 11-тото издание на Интернационалниот театарски фестивал во Инстанбул, Република Турција, како признание за висококвалитетната програма на 65-тото издание на оваа најзначајна музичко-сценска манифестација. Со оваа награда, фестивалот Охридско лето уште еднаш ја оправда својата репутација како центар на врната уметност, со програма која ја обедини класичната музика, театарот и современите уметнички форми. Ова признание е резултат на заедничката посветена работа на целиот тим, уметниците и институциите кои стојат зад фестивалот.
Наградата е потврда дека Охридско лето чекори во вистинска насока со јасна визија, висок уметнички квалитет и силна меѓународна афирмација. Ќе продолжиме уште поодлучно да го развиваме фестивалот и да го зацврстуваме неговото место на светската културна мапа, вели директорот Ѓорги Цуцковски. Додава дека наградите се мотивоидни на уште повеќе да се инвестира во содржини со високи уметнички стандарди, со светски реномирани имиња, но и да се даде простор за најдобрите домашни уметници. Целта е секој издание на Охридско лето да понуди внимателно концепирана и квалитетна програма, која ќе ги оправда високите признања од меѓународните институции и довербата на публиката и меѓународната културна јавност, вели директорот Цуцковски. За повеќе информации посетете го порталот tvm.mk. Пријатно!